По најавата од општината дека Куманово нема новогодишно да се украсува, туку предвидените 2,5 милиони денари ќе бидат пренаменети за реализација на енергетско ефикасен проект на објект од јавен карактер, граѓаните со поделени мислења околу трошењето на буџетските средства. Повозрасните кумановци го поздравуваат предлогот на градоначалникот Максим Димитриевски, потенцирајќи дека во време на пандемија, економска и енергетска криза не треба да се трошат пари на новогодишно осветлување, елка и украси, туку да се помогне на социјално ранливите категории. Помладите пак сметаа дека доколку не се украси градот, кумановци нема да ја почувствуваат новогодишната атмосфера. Градот треба малку да биде украсен. Тие пари нек се даде социјално кој зима. Болни луѓе. Треба да има ради луѓето и ради да се на крај после овие маки споат, да поразговарат млади луѓе, за друго ништо. Ради новогодишната атмосфера. Апсолутно, Божиќ атмосфера и така натаму и така натаму. Добро е, паметна работа да се пренаменат парите, бидејќи во оваа сиромаштија не ни е ни до славење, ни до вакви трошења на електрична енергија. Што мислите, треба ли новогодишно да биде украсен градот? Не треба, не треба. Не треба средства. Општина Куманово објави дека средствата ќе бидат пренаменети за друга намена. Сметате дека тоа е во ред? Сметам, подобро за нешто друго, да. Па мислам дека не е во ред. Зошто и нашиот град да не биде украсен? Не е во ред. Не е во ред. Сметате ли дека градот треба да биде барем малку новогодишно украсен, да се почувствува новогодишната? Па треба, како не? Малку треба. И минатата година Општина Куманово ги пренамени средствата наменети за одржување на празничниот концерт, огнометот и новогодишното украсување за набавка на таблети и друга електронска опрема потребна на учениците за онлайн наставата.